palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. Обидувајќи се да го најде патот за Индија, шпанскиот мореплавец Колумбо дојде и до брегот на вечно зелениот остров Куба. И ако се изложил во проценката дека е токму тоа Западна Индија, бил во право кога рекол ова е најубавата земја што човековите очи воопшто ја виделе. На 110.922 квадратни километри површина, овде денес живеат околу 10 милиони жители. Меѓу нив има и бели и црни, но најмногу мелези. Најмалубројни се домороците и индиосите. Нашите домакини ни рекоа дека вкрстувањето на крвта низ векови ги избришало расните предрасуди и дискриминацијата. Така останува недоволно јасно зошто Фидел Кастро на минатиот конгрес на комунистичката партија на Куба рече дека во иднина во редовите и органите на партијата мора да има повеќе од оние кои во минатото биле дискриминирани заради бојата на својата кожа. Историјата овде има само два периоди, пред и по револуцијата. Првиот се 450 години борба за слобода и ослободување од странската доминација. Шпанија овде дојде со Диего Веласкез во 1511 година и остана се до 1898 година, кога по вооружен судир им ја предаде Куба на Соединетите Американски држави. Во нивни раце беа најважните гранки на кубанското стопанство, исто како и 47% од обработливото земјиште. Насекаде беда и глад. Вториот период на кубанската историја започнува кога Фидел Кастро Руз и неговите следбедници на 26. јули 1953 година ја нападнаа кансарната Монкада во градот Сантијаго де Куба. Нападот не успеа, но тука се роди револуцијата и се создаде движењето 26. јули. Вториот поход кон слободата, Кастро го поведе во 1956 година. По три години герилска борба, на 1. јануари 1959 година, тој и неговите барбудоси победоносно влегоа во Хавана. По две години, на 16. април 1961 година, Кастро својата револуција ја прогласи за социјалистичка. Ден потоа, во заливот на свињите пристигнаа кубански контрареволуционери, односно американски платеници. Нивна цел беше да ја урнат револуционерната власт, зашто Соединетите Американски држави не можеа лесно да се помират со тоа дека тука за нив веќе нема место и дека во нивна непосредна близина се создава бастион на социализмот. За само 72 часа, обидот за инвазија е ликвидиран, а Куба го продолжи својот пат на изградба на социјалистичко општество. Куба денес живее за иднината. Се што сега се превзема, се прави заради некаква подобра утрешнина, подобра иднина, пред се на младите генерации. Велат дека заради никакви комотности, заради никаков комодитет и погодности што би ги имале сега, иднината не смеат да ја жртвуваат. Ако било кого прашате што се двете главни задачи, сите ќе ви кажат – трудот и одбраната. Првиот збор се знае затоа што кубанското стопанство во овој миг на обштествено-економскиот развој се соочува со големи тешкоти, а за одбраната веќе се знае одбраната на револуцијата, која е подолго време, поточно од моментот на победата на револуцијата, и изложена на различни притисоци. На идеолошката изолираност на Куба во овој регион и на опасноста од странска интервенција постојано се предупредува. Лесно воочлива и пораката до империјалистичкиот джандар, како што овде и во официјалните говори ги нарекуваат Соединетите Американски држави. Таа гласи, господе империјалисти, ви немаме никаков страх, а поставена е точно наспроти зградата во која се наоѓа канцеларијата на американските интереси.
Сепак бројните паноа најчесто подсетуваат на задачите за надминување на стопанските проблеми што овде не се мали. Во минатата петолетка Куба забележи пораст на општествениот производ од 7,3% и на индустријскиот од 8,8%, што е повеќе од планираното. Но не значи дека е и доволно, особено што се потврли таму каде што не би требало, во извозот и во субституцијата на увозот. Бројот на производите што се извезуваат на конвертабилното подрачје е зголемен, но тоа се уште не е доволно да го покрие дефицитот во плаќањето со конвертабилна валута. На хроничните болки на кубанското стопанство, ниската продуктивност, неефикасноста и нерентабилноста признаваат им кумуваат и лошото планирање, па и планерите трпат големи критики. Но Куба и понатаму не отстапува од централистичкото планирање и финансирање на стопанството, што за последица го има диригирањето, односно непочитувањето на пазарните законитости. Кога говорат за стопанството, категорични се во изјавите дека за политичките фабрики овде веќе нема место. Сепак, директорот на комбинатот за преработка на цитруси не знаеше да ни објасни зошто веднаш во оградата на комбинатот се гради нов погон со слична намена, а тие користат само 70% од капацитетите заради немање суровини. Единствениот одговор беше, веројатно е така предвидено со планот. А тој план за оваа трета поред петолетка предвидува просечен годишен пораст на производството од 15% и како стратешка цел на тамошна забрзана индустриализација на земјата. Занемарувајќи ја неповолната економска состојба во светот и должничката криза, својата визија на стопанскиот развој Куба ја подпира, речи си исклучиво врз соработката со социјалистичките земји, со кои остварува 85% од вкупните стопански врски со светот. За соработката со Југославија, велат дека во последно време има се позасилено темпо. Во областа на прехранбената индустрија се посочуваат линиите за преработка на овоше и на зеленчук, во млечната индустрија и во пиварите. Градежништвото со успех ги користи југословенските искуства, а исто така и транспортот. И новото крило на ортопедската болница Франк Паис ќе биде опремено со медицински апарати од југословенско производство. Тезата за ослободување од монокултурноста на шекерот преку намалување на површините под шекерна трска, лансирана во првите години по победата на револуцијата, одамна е напуштена. Шекерот има посебно место во стопанскиот развој, пред се како извор на средства што ќе овозможат ослободување од робувањето на монокултурноста. Извозните планови се подпираат и врз двојното зголемување на производството и проработката на цитрусите, на тутунот и на никелот, чии што резерви на Куба се меѓу најголемите во светот. Пласманот е обезбеден, Советскиот сојуз и другите земји на СЕФ. При што треба да се каже дека и цените по кои кубанските производи се продаваат на овој пазар се повисоки од оние на светскиот. Во замена, Куба добива суровини, технологија и резервни делови за индустријските постројки, што во голем дел се истите од пред револуцијата. Добива и нафта по поволни цени, а тоа е и најважно, зашто на островот практично нема никакви енергетски извори. Овде се се движи на нафта и таа мора да се штеди. Двата производа што веројатно имаат најмногу право на придавката кубански се румот и тутунот. Румарата Санта Круз е најголема во светот. Пред револуцијата овде се дестилираше алкохол, па оваа фабрика одигра голема улога во сувите години во Соединетите Американски држави, односно во времето на прохибицијата. Главен муштерија бил Ал Капоне. За румот што сега го произведуваат, тврдат дека е најдобар во светот. Кога прашавме за Бакарди, која пронесе славата на кубанскиот румни светот, одговорија дека тој и сега во Порто Рико, каде што избегал по револуцијата, го произведува својот рум. Но го нема истиот квалитет, зашто квалитетот на шекерната трска што тој ја користи како суровина, не може да се спореди со кубанската. И се разбира прочуените Хавана цигари. Тие и денес се произведуваат онака како што се произведувале децении порано, рачно, со дрвени преси и калапи и со многу внимателност и прецизност. Дел од традицијата овде е и читачот на вести. Тој преку разгласната станица на работниците им ги чита вестниците од тој ден. И не само тоа, се читаат и раскази, романи и поезија.
За Шпанците овој град бил клуч за новиот свет или пак бастион против индијанците. Јенките, како овде го нарекуваат својот североамерикански сосед, градот го нарекувале Монте Карло на Карибите. Кубанскиот поет за овој град говори како за круна на Антилите, а граѓаниот градот едноставно го нарекува град. Официјално тоа е Хавана, главен град на Република Куба, 732 квадратни километри површина, 15 општини и повеќе од 2 милиони и 200 илјади жители, или пак во проценти, повеќе од 20% од вкупното население на Куба. Статистиката веројатно ви ги навести проблемите со кои градот се соочува. Најголемите се стамбениот простор, снабдувањето и транспортот. Колонијалната Хавана и нејзините прекрасни плоштади, замоци и катедрали ве враќаат назад во времињата кога овој град ја носел и титулата на најголем светски пазар на роблје. Под будното око на Джиралдила, убавица симбол на Хавана, а со финансиска помош на УНЕСКО, овој дел од градот сега се ревитализира. Ако некогаш ја посетите Хавана, во колонијалниот дел дојдете во сабота. Тогаш на плоштадот кај катедралата се отвора најубавиот пазар во Куба. Се продаваат домашни ракотворби. Пазарот има уште една карактеристика што го прави единствен во земјата, а тоа е слободната понуда и слободното формирање на цените. Сепак и покрај сето убавина на колонијалната Хавана, нејзините жители веројатно без размислување би се смениле со некои од жителите на новите модерни населби. Сликата веројатно доволно кажува зошто. Во стамбената изградба инаку Куба вложува многу. Во периодот 1981-1985 година, државата изгради 126.000 стамбени единици, а до крајот на 1990 година ќе изгради уште 185.000. Никнуваат нови населби слични на оваа хаванската општина Аламар. Со самоорганизирање на граѓаните, односно со формирање микробригади кои работат на изградба на нови станови, се постигнуваат поголеми резултати. Во минатиот 5-годишен период, тие изградија 209.000 станови. Тешкотиите на кубанското стопанство оставаат трага врз снабдувањето на населението со основни прехранбени продукти и стока за широка потрошувачка. И сега, 28 години по револуцијата, снабдувањето е скромно и преку либрети, односно купони, рационализирано. Државата вели дека така се обезбедува еднаквоста и се спречуваат социјалните разлики. Сепак, никој не порекнува дека ваквата гарантирана еднаквост е сепак на ниско, сиромашно рамниште. А за тоа дали на вистина ги елиминира разликите, веројатно доволно говори податокот дека за продуктите што се продаваат слободно, по цени 5 до 6 пати повисоки од гарантираните, купувачи секогаш има. Државата не се служува со оценките дека стандардот е лош, наведувајќи ги како показатели извонредно организираните и бесплатните системи на образование и на здравствена заштита, а и снабдувањето, кое што тврдат, обезбедува околу 3000 калории дневно за жител, што е на рамниште на најразвиените земји. Пред неколку години се отворија пазари каде што земјоделските производители ги нудаат своите производи онака на слободно, но по само 6 години постоење државата ги укина. Образложение за ваквата постапка беше дека се појавиле неоправдани збогатувања. Нискиот стандард, некои овде го сметаат и за една од основните причини што во Куба проблемот на емиграцијата е се уште изразен.
За повеќето и натаму е несватливо зошто и покрај условите што ова поднебје ги дава за развој на земјоделството, Куба се уште зависи од увозот на храна. Причина е веројатно и тоа што во селата живее само 30% од вкупното население, но и тоа не е целосно ангажирано во земјоделското производство. Постојат индивидуални земјоделски производители, но главен облик на организација на земјоделството производство и натаму е државниот имот. Посетивме една таква фарма во долината Пикадура. Наш домакин беше долгогодишниот директор на фармата, сега заменик на министерот за земјоделство Рамон Кастро. Bueno, este cuando triunfó la revolución fue la agricultura fue una fuente de empleo grande, pero después se está desarrollando el país industrialmente. Entonces, claro, el obrero prefiere la industria. По победата на револуцијата, земјоделството беше основна можност за вработување. Потоа земјата се развиваше најмногу во областа на индустријата и, разбирливо, луѓето повеќе се определуваа за вработување во индустријата, отколку во земјоделството. Ние сега преземаме чекори да ги задржиме во селата. Се формираат комуни што имаат се. Например, сите имаат училишта, а се градат и базени, градинки. Градинките се овде навистина потребни, а ние имаме две и со нив се обидуваме да ги решаваме проблемите, зашто на оваа фарма има околу 4000 вработени, а повеќе од 1000 се жени. Се прават навистина големи напори за подобрување на животните услови на селското население, зашто ако се тие добри, ако се има стан, ако е населбата електрифицирана, и постојат можности за купување технички апарати за опремување на домаќинствата, исто како и во градовите, ако е организирана здравствената заштита, тогаш работникот ќе остане застално вработен во земјоделството. Наша пределба е дека ниту еден работник од оваа фарма не може да остане без стан, а во реализацијата на таквите планови се ангажирани и вработените и селаните. Во минатата петолетка, просечната годишна стапка на пораст на земјоделскиот производ беше 3,8%. Споредено со индустријата, двојно помалку. А Куба, иако себе си за главна цел си ја постави индустриализацијата на земјата, сепак осознава дека не смее да го запоставува земјоделството. Овде во Пикадура регистриравме некои од конкретните зафати: вештачки полиња, зголемување на сточниот фонд и подобрување на условите за негово одгледување. Во оваа лабораторија се врши вештачко оплодување на кравите. А државата презема и низа мерки за да ги задржи барем оние 30% од жителите во селата, пред се преку подобрување на условите за живот. И покрај сите позитивни движења во кубанското стопанство, резултатите евидентно заостануваат за она што е постигнато во обществените дејности. За резултатите во здравствената заштита доволно говори и податокот дека овде просечниот век на живење е 74,2 години, а смртноста на доенчињата 13 промили. Еден лекар во 1985 година лекуваше 443 пациенти. Амбициозните разбени планови вела дека во 1990 година еден лекар ќе треба да се грижи за 284 пациенти, а ќе има и нови 27 болници, 45 поликлиники, 12 стоматолошки клиники и така натаму. Она на што во областта на здравството кубанците се многу горди е успешната реализација на проектот Семеен лекар, со што се обезбедува примерна здравствена заштита за вкупното население. До 1990 година во овој проект ќе бидат ангажирани 8000 нови лекари и исто толку медицински сестри. Проблеми со вработувањето на лекарите овде нема. Секој знае дека 3 години мора да помине во некоја од ординациите на семејните лекари, а дури потоа може да размислува за специализација. Но тоа не значи дека може да избере каде ќе биде тоа. Потребите на државата го избираат идното живеалиште. Ординациите на семејните лекари лесно ќе ги препознаете. Тие се исти во целата земја. Семејниот лекар е за пациентите како сосед повеќе, што овозможува редовни контакти и блискост во комуницирањето.
Воедно овозможува и целосни сознанија за пациентот и неговите проблеми што го зголемува успехот во лекувањето. Но овој проект не значи многу само за пациентите, туку и за лекарите. Тие, освен здравствената заштита, стануваат и еден вид социјални работници, што подоцна се покажува како корисно искуство во натамошната работа. И уште повеќе. На овој начин, лекарите добиваат можност за стекнување искуство од сите области на медицината, па и подоцна, кога ќе се специализира за една област. Нивните знаења не се тесно ограничени. Especialidad determinada y no puede, no, como se dice, tienen un perfil estrecho comparado con nosotros que somos un perfil ancho. На 1 септември од ова 1987 година, за 3 милиони кубанци, што е повеќе од една третина од населението, започна учебната година. За еден од најголемите успеси на револуцијата на внатрешен план, овде се смета она што е направено во областа на образованието. Пред револуцијата, повеќе од 30% од населението беа неписмени. Куба е сега првата и веројатно единствена латиноамериканска земја во која никој не се подпишува со палец.